Јас како претставник на еден од иницијаторите, обзнанувам дека ова е срамен ден за владеењето на правото во Република Македонија. Денес е погребана правната држава преку политичка, а не правна одлука на судиите. Според нас, бојкотот останува како единствено масовно средство за враќање на правната држава. Тоа значи дека доколку нема нова одлука за преименување на државата, останува во сила старата одлука од 1991 година. И вие како, особено апелирам на истражувачките новинари да го испитате можното сценарио кое што еден од уставните судии го индицираше, го кажа на самата седница, а тоа е дека уставни судии кои гласаат да не се поведе постапка претходно биле повикувани на разговори. Наше е како јавност да видиме каде тоа и кој тоа ги повикувал судиите и се обидувал да им влијае врз исходот од оваа иницијатива. Според нас остануваме на ставот за бојкот како последно демократско средство за самоодбрана на граѓаните и на народот за зачувување на правото на самоопределување и на неговото уставно име, кое е Република Македонија.